Така е, пред малку заврши овој протест организиран од невладината протестиран. Заврши тука пред владата, како што може да видите позади мене веќе нема речиси никој. Еден генерален сумбримат на вечерта би бил дека веќе традиционално протестот започна во 18 часови 30 минути од пред зградата на специјалното јавно обвинителство. Оттаму толпата се упати преку рекорд до собранието на Република Македонија, каде што имаше наместено одлучување, се слушаше, се пуштаа патриотски песни и се прочитаа неколку говори. Оттаму толпата преку портата на Македонија се упати кон плоштадот, главниот плоштад во Скопје, и тука настана она, можам да кажам, традиционално боење. Овој пат не се фрлаше со кесички, со боја по спомениците и по јавните згради, туку со канти, со црвена боја и со валјаци беше ишкртан, речиси, целиот плоштад. Исто така беа и напишани, напишани пароли како во знак на револт за случајот со Мартин Нешковски. Од тука толпата преку улицата паралелно со Максим Горки стигна до предвладата и тука протестот заврши. А тоа што е битно да го кажам е дека не се случи ниту еден инцидент, односно немаше ниту еден инцидент со полицијата. Овој протест беше обезбедуван само од редовните полицајци. Специјалните полициски единици беа стационирани по околните улички во центарот на градот, претпоставам неќе да провоцираат со своето присуство. За среќа, ќе кажам дека нема потреба да интервенираат и целиот протест заврши мирно. Тоа би било се од тоа вечер.